Денеска имавме фери демократски избори, голема благодарност до битолчани, кои овај пат во голем број ни ја дадоа поддршката. Во моментот имаме податоци само од помалку од половина од бирачките места во Битола. Според тие податоци, нашиот кандидат Христо Кондовски е изедначен со против кандидатот од неголемата опозицијска партија. Очигледно во Битола имаме втор круг. Очигледно во вториот круг за две недели од сега, Битола ќе го добие новиот градоначалник, а тоа ќе биде Христо Кондовски. Што се несува до Советот на Обштината, според досегашните податоци кои што ги имаме, таму ситуацијата е уште понејасна, односно уште поизрамнета трка за двете водечки партии во Битола.